Нов тайм-аут и нов гости. Денес ќе обработуваме тема која што претходно сме немале во претходните емисии на тайм-аут на КМ Телевизија. Со нас денес е Драган Стојчевски, поранешен атлетичар, а сега обараш на рака и натпреваруваш во бодибилдинг и фитнес. Ја искрено не знам како се вика сега, бодибилдер веројатно се вика тоа. Како му доаѓа? Бодибилдинг федерацијата и фитнес, категоријата која што се натпреварувам, се вика физик. Тука значи се бара нешто сасвим друго во споредба со бодибилдингот, каде што нели тие бодибилдери се натпреваруваат во купајачи излегуваат, ние излегуваме во шорци до коленици. Меѓутоа од понатака ќе. Да, во вториот дел ќе разговараме откриеме, за тоа. Откриеме, да, зашто да. Се работи. Е сега на почетокот, како и секоја емисија, ќе започнеме со твоите спортски почетоци, односно кога за првпат се запознаваш со спортот и што прво започна да тренираш. Да, па вака, значи далечната, бидејќи сум неас веќе поминав 40, 79-та сум нели роден. Околу 12-13 години кога имав, значи желба на мојот покоен сега татко беше да тренирам, да ме насочи на насоката некој спорт. Почнав со атлетика. Значи тоа негде 92-3 година во атлетскиот клуб Љубоден во Тетово. Не знаеш се бил и ти дел од клубот. Нели, тогаш сум бил детиште, значи 6-то одделение бев кога почнав да се занимавам со тој спорт. Полека, секој ден тренинзи, не дека сум знаел ја дека понатака, нели, ќе се изградиш во спортска личност, во нели карактер, и преку спортот, нели, знаеме дека и луѓето и секој спортист е добар спортист, ствари, тоест и добри луѓе. На спортскиот центар, порано нели имаше спортски центар, сега веќе знаеме што има на спортскиот центар. Тогаш ни беше тренер Крсте Серафимовски, сите нели го знаеме, атлетскиот клуб Љубоден. Почетоците ми беа таму, имаше, значи на времето се сеќавам, трениравме доста деца. Меѓутоа што можам да забележам од година на година, секој тој период како прелазен нели со атлетиката се доаѓа нови и нови, ретко бе имаше некој што остануваат во спортот, меѓутоа ето јас нели индиректно преку татко ми останав упорен во спортот и го тренирав. 200-400 метра ми беа тогаш дисциплини. Тогаш Крсте Серафимовски нели по спорт конституција знае отприлика дали со кој дисциплини би се занимава. Но не значи дека не трчав и 100 метра, трчав и штафета 4 по 100, по 400, скок вода лечине, исто се надпреварував, три скок, бев, да речем, скоро 10 обоец, нели, ако би гледале така. Од атлетиката што видов на прво место е здравјето. Значи, сите знаеме ситуацијата во Македонија, дека редко атлетиката може да избие на површина, збориме и финансиски. Порано имаше многу атлетичари. Тоа време се сеќавам кога требаше на пример да се истрча 100 метри. Чекавме ред додека дојдеш да истрчаш 100 метра, ќе се оладиш. во споредба со себашки кажам Тони Дамчевски го знаат сите нели репрезентативци на Македонија и државен првак во скок вода лечина. Во скоро тоест пред неколку месеци се сретнавме и баш муаветот него беше вика порано, вика знаеш како сме тренирале, вика не можеше место, вика да се фати да дојдеш да истрачеш 100 метра, вика и немавме стаза, а имаше атлетичари, вика сега напреа стаза, вика све услови, не може вика шест души на стотка, вика да собере да истрча. Значи како одминува времето, некако се губи драж за спорт, како што можам да забележам сега, функционираат спортовите каде што се уложува пари в ствари. Тоа се групните спортови, нели да не ги набројуваме. Ете тука сега јас сум се посветил индиректно на спортови каде што се индивидуални, каде што се треба сам. Впрочем, да уложуваш во себе, нели да... А не е така едноставно. Значи, тој период додека сум бил у фаза на развој, јас сум се дружил со атлетиката и нормално, нели, имало и надпреварување. Сум бил пионерче, па полека, нели, како што се напредува јуниор, па сениор, па категориите како што идат. Што би кажал друго, тие години... Да се подсетиме на дело од атлетичарите од тој период од 90-тите? Па прво, значи, кога почнав ја, кога се запознав со атлетиката, баш имаше Андреј, на еден се сеќавам, он беше 2-3 години постар од мене, беше доста добар. Тогаш почетоците, нели, Крсте Серафимовски, татко ми не донесе на спортски, а вика да го видиш малиев, нели? И ја, и нели, ајде, прогресивно да трчаш, и истрчав, вика, ќе биде добар, вика, нека дојде да тренира.
И со тек на време, нели, се го засекав спортот и го тренирав, значи 12 години. А тој временски период беше и Владко Чавдаровски. Он е 10 години постар од мене, он беше баш тогаш у добра форма. И со текот на времето и дружењето ми стана идол. И можам да кажам сега и дека сме се закумили, дека ми е кум, листа Владко. Ето еден убав гест, нели, од негова страна. И скоро секој ден сме тренирали, само недела сме одмарале, кога сме имале надпревари, претежно за викенд, ако е куп, нели сме имали сабота и недела такмичења. Ако бил сабота надпреварот, само во петок сме одмарале, баш се сеќавам, петок не е било ден за одмор и сабота сме се надпреварувале. Исто имало надпреварувачки карактер, сме се дружеле. Во секој случај, значи, реков, атлетиката не добила, не ми донела некој хонорарен придонес, т.е. некој финансиски средства, меѓутоа, од друга страна, па ако гледаме како што сум се развил, нели сум го засекал спортот, па сум се приориентирал на друг, и сум се изградил една личност, каде што не можам сега да кажам да ја се одмарам месец дена, например, да лежам у кревет или кај мене тоа го нема. Индиректно се мачам, нели, да би... А добро, зошто баш атлетика? Може да било кој спорт можеше да беш да тренираш, зошто баш атлетика? Да, точно е тоа, меѓутоа до сега немам сумнено прилика тоа да го кажам. Желбата на мојот покоен татко беше да бидам фудбалер. Бидејќи на времето он беше, нели, 60-те, 70-те, беше доста добар. Меѓутоа ете луѓе од село, па едва и чекал родител да заврши школа, тоа е па да го стави одма на работа, знаеш, малку подруги се пак биле времињата. Не му беше целта прво да добијам брзина јас, да стекнам брзина. Меѓутоа, како навлегував нели у спортот, ја го засекав. Меѓутоа, има еден период кога тренирав малку футбол, тренирав малку во Тетекс, па во Љуботен. Еј, тоа, на 15-16 години, мислам, така играв и за кадети во Тетекс и во Љуботен. Тој, 96-7, 7 негде, мислам, нека беше. Не се сеќавам баш добро. Меѓутоа, не ме влечеше многу футболот, искрено. Сакал да направим на според, значи атлетичар како атлетичар кога трча на пример 100 или 200, он трча нели паралелно рамномерно, додека движењата во фудбалот се сасем многу спротивни. И сега фудбалот не е само пуштање топка, да и трча само право, нели, ке додека те пресече ке иде клизачи и тука не може баш добро да се снајдам. И се вратив мало на атлетиката и продолжив да ја тренирам до мојата 23-та-4-та година негде. 10 години тренирав тука во Тетово, во Љубоден. Мал период тренирав и кај Горан Чавдаровски, сега еден покоен. Потоа се префрлив во работнички во Скопје. 2 години бев таму. Бидејќи кога завршив средно, се запишав на ДИФ факултетот. Плановите на татко ми беа да се запишам средно да изучам физкултурно. Меѓутоа, тој период некако имаше некој недоразбирање, да речем, и бев приморан да учам овде, да речем, 4 години средна школа. И после тоа се укажа прилика да се запишам на факултетот. Влегов во редовните студенти. Од 365, мислам, нека само 52 прима редовни, другите беа воредни и кои сакаше да плати. Меѓутоа, ние не бевме во ситуација да плачам или за да студирам. Среќа што ете тренирав атлетика, па горе доле тој полигон баш тогаш на времето полигон полагав, ми успеав да бидам 42-ри, мислам, на ранглиста, ама не ме фаќате сега за збор, не можам да се сетам. Значи влегов у редовните и тоа беше исто радост за мене. И студирав, да кажам, без пари. 2 години реков ме посветив у работнички, моите најдобри резултати тогаш веќе почнаа да доаѓаат, да речам, до израз, меѓутоа пак за македонски услови, сепак како сакаме да збориме за некои врвни резултати, сака посетување, сака професионализам, затоа стручни лица да биде нонстоп со ТВ, па какви суплементи треба да се земат. Ние овде на Тетовска вода, на Шарска, витамин С било прашање дали сме земали, искрено. Па мислам дека и тоа не. И на неправилни терени, спортскиот центар, знаеш како бил. Сега сме тренирали од љубов, тогаш покоен исто Методи Веновски ми беше тренер. Он планираше да ме спрема за 400 метра со препони, да земам барем некој медал на Балканско. Кога бевме на меѓународен натпревар во Софија, во Сала, трчавме, требаше да го обарам тогаш рекорд на Македонија на 200 метри. Меѓутоа, дента не се чувствував добро, не знам тоа, нема објаснување за тоа.
Истрчав мало послабо од мојот личен рекорд. Што се деси после тоа? Требаше да идемо на Грција, на Балканско или мислам дека беше. И тогаш јас, бидејќи нели не истрчав добар резултат, Нето Дивеновски, покојниот тренер Милиќе, вика, не се секира, вика, наредно такмичење, вика, ќе бидеш подобар. И отидно он со неговиот автомобил, позади во автомобилот седеа Маја Груевска и Данила Кулевска, мислам дека се секирам. Едната беше шпринтерка на Македонија, доста многу јака шпринтерка. Данила Кулевска беше 1503, така средни пати ги трчеше. И тогаш Методија Веновски најверојатно имал инфаркт, како што разбрав тогаш. И од една лента промашил пат и летнале таму во, не знам, во провалија. Па се го враќам филмот, ако би бил јас спремен, ако би го обрал рекордот, сигурен сум дека јас би седел до него, нели, на во автомобилот. Среќа девојките се живи, он ете почина. И од тогаш се разочарав многу. Тренирав меѓутоа со солзи бев секој ден и не можев едноставно. И решив да прекинам со атлетиката. Меѓутоа тука не застанав, мислам со активност, со мојата активност. Почнав со фитнес да се занимавам, меѓутоа не да посетам до толку внимание на... Извини, ќе те прекинам, пред да се префрлиме на фитнес, уште малку да се задржиме на... Да. Има голем број на натпревари, голем број на медали, тука имаме медали и од атлетика, има и од други спортови, пехар и сето. Меѓутоа, дали може да извоиме по некои поголеми успеси, државен шампион, учество на меѓународни натпревари, Балканијади, Европски купови и слично? Па во атлетиката максимално што сум изведел резултати биле првак, сум бил на 400 метри, сум бил во трискок, во скок во далечина. Тие резултати, да речем, би биле, затоа преска ви реков дека нели максимумот не сме го ваѓале од нас тука на спортски. Со дружење, сме посветували и сме го сакале спорт и затоа сме го тренирале. Која дисциплина треба? Мислиш дека ти беше најдобра, еве по унгарска таблица, кој резултат беше најдобар? Па на 400 метра, 50-60 ми е личниот рекорд. И тогаш требаше да истрачам по 49, значи бев спремен тогаш за тој период, меѓутоа ето имав повреда на десната ложа позади и не можев да речам да се опуштим да би го испружил чекорот, нели? Хипотетички сега размислуваме, ако на секој чекор кратим по 2 сантима, 180 чекора ги баш ги имам броено на 400 метра, колку и чекор имам истрчано на надпревар, тоа редко некој да го направил. 187 пута 2, нели би дошло сасвим друго и тоа ти се 3-4 метри. Да, 4 метра. 4 метра на 400 метра пред крај више, нели, неаме сила, едве чекаме се. На шкрге, што се вика, нели, истеруваме и ќе истрчам, мислам, под 50, меѓутоа, ете, не можам сега да... На крај, викаш, више почнеш да пливаш сега, више, да пливаш. Да пливаш. Последните 50 метри, а првите 100, нели, 100, 200, 300, веќе, кој излагаш од крвината, полека, нели, млечна киселина, почне да работи мускулите, ако не се создаде таа, одма се кине мускул, затоа, нели, тоа е опомена, како еден вид опомена на телото, за да полека почнеш да успоруваш. Меѓутоа, па ќе кажем, колку си бил спремен? Значи максимумот сум го ваѓал. Да, те прекина претходно и сега продолжи што после атлетиката. Да, значи кога го завршив ДИФ факултетот, дипломирав, баш ја темпирав 2003-та, исто за мојот роден 28 март 2003-та. Дипломирав и после тоа почнав да се занимавам со бодибилдинг, меѓутоа не со големи килаж, без да посетим посебно внимание, нели, на бодибилдингот. Ете нешто што сум знаел од факултетот што сум го завршил и полека постепено почнав да го студирам бодибилдингот. Што се добија, како се добија, зошто, нели, толку храна, зошто толку јагле, хидрати, толку протеини и полека, нели, како се развијав со годините и со спортот. Полека почнам да не влегувам. Меѓутоа, пред да почнам тоа малку попрофесионално, да речем, да се надпреварувам, почнав со еден интересен спорт што кај нас го немаше тогаш. Потетовски обарање на рука, ја мислим. Некој може, нели, секој жарго непосебен у секој град. Туркање на рака, кршење на раце, имам слушната муаве, дека се вика. Почнав со тоа, направивме еден турнир во Тетово. Како е правилно, извини? На англиски arm wrestling, значи борење со рака е во ствари, нели, преводот, мислам дека е тој, нели. Е сега, нели,
различни делови од Македонија, обара е на рука од село, нели, потеклото мене ми од ротинце, нели, и таму обара е на рука, викале. И направивме тука во салата во Гоце Делчев. Немавме ни реклами, не можевме да пуштиме сега малце неуке бевме, нели, на почеток. И прилично околу 22-ца, мислам, ека дојда на првиот надпрор, имаше еден Роберт Пиш, го вика, он е од Жилче потекло. И јас тогаш сакав само да има надпреварувач од Тетова. И сега, он дека многу јак, нели, на времето беше, ја не сум го познал, вика, и молим теа да дојдам, викам, од кај се, викам, од Скопје, викам, не може Скопје, не викам да учествува, викам, се, ова за Тетовчани, викам, сум го организирал. Јас сум, вика, од Тетова, бе. Откај се од Жилче, ај викам на такмичење, донеси ми лична карта. И донеси човек, гледам, Тетово, Жилче, ај викам, добро, ти си наш. И не испокутка сите он. Имаше прилично 103-4 кила беше така. Не дека имаше некоја конституција, меѓутоа, нели, за овој спорт мало захтеваме. Има предност луѓето што работат физичка работа, во смисла, дали молерај, заварувач, па ке што треба, нели, зловот по лактица, да се зацене дрвари, се исто многу јаки. И така и низ побори, сите и редовно... Ова се подсетим на Карате Кит на филм. Да. Со моле рајот, со оградата. Да, кога го учеше, нели, дечко да чисти кола, вика, јас сум дошол карате да вежбам, вика, или ова, нели, се сеќавам исто на филм. Тој му рече работи и чути. И така полека почнаме едно такмичење, па второ, па трето, малку почнам да навлагам у спортот, вториот пат, мислам, нека и направив у Скопје, на Плоштад, додека не беше средено Скопје. Со бина, со музика, со водител, со, значи, стварно беше и цел центар, тоест кој што се одржуваше на премиера, беше многу полн. Тогаш председател на, тоест директор на агенцијата за млади спорт беше Драган Ѓурчевски, он беше колега од факултетот ДИФ. И со нивна помош тогаш помогнаа мало финансиски за да успееме да го организираме. И план беше да отворимо клубот, да отворимо федерација. Меѓутоа, искрено све сам не можам тоа да го постигнам. Значи не можам сега да идем у Скопје или у Битола или у не знам каде у Кавадарци или у Ресен да им кажувам ја сега ја отворите клуб. Значи ја можам да отворим, ја отворив два клуба у Тетово. И ги затворив. Пошто не отвараше никој друг, а треба за федерација се направи мора пет клуба. Значи сам ништо не можеш да направиш. Сам можам нели атлетика или у фитнес бодибилдинг да идам да вежбам, да се спремам и да скочим сам индивидуално. Тука захтева малку мора да се има поддршка и од други. Организиравме едно 7-8 надпревари, имам организирано буткење на рака, дел на гради што ги гледате тука. Бев неколку пати државен првак у моја категорија у буткањето, еднаш бев апсолутен победник, 2013-та, мислам дека беше у Тетово, беше организиравме у медицинско школото, на кај земеделско, новата сала таа тамо. И преку тоа стекнуваш нели нови познанства, се некој ќе се јави да јак што е на рука мене, така ми интересираше, ми требаше да дојдат. Им кажав дека мерка ќе ви биде, ако ме оборите мене, знај дека си потенцијален за да можеш да бидеш јако обарена рука, меѓутоа, со тоа природното си до негде само. Значи, мора посветување. Значи, за било кој спорт мора човек да се посвети. Сам на себе гледам, ете и атлетика сум тренирал, ете и со фитнес, се што се занимавам, ќе стане тоа збор за понатамо. И... како што кажав, требаше малку да имам поддршка од нив, меѓутоа немав и не бев у состојба сам да го спроведувам тоа и остана само да ние еднаш годишно или на две години еднаш да организирам надпревар во Борење. Така се пријавиве сега на пред две години го направив во дом на Арам во Скопје. Исто со видео бим се организирав, меѓутоа финансиите беа толку слаби што малку глупа, а меѓутоа ме останав малце должен. И сега нели нормално ако немам поддршка, па немаш барем да подмириш тоа трошкови да го организираш такмичењето како што треба, ама ми беше мерак да го организирам како што треба, пошто давав и финансиска поддршка, давав и парични награди, пошто ретко некој у спортот во Македонија на надпрва да дае финансиска поддршка по категории. Сакав да привлечам луѓе, пошто знам дека мотивот е пари. Дојди обори два трица земи некој динар. Ќе ги трошак паре што ги викаме, ќе ти се најдаќе... Како се организираат на преварите? Има тука по категории, како е по возраст, по килажа, по што... Так, вак, значи, претежно преку 25 години учествуваат деца, а ако се помлади, треба дозвол од родител.
нели за да се заштите мене, ако нешто не даде Божа се случи, има дозвола од родител, мада до сега, на надпревари што сум, пошто и судија сум, ете тука има неколку, каде што сум судил во Србија, мора се припазува некој критериуми. На надпреварот, како надпревар, кога доаѓаат луѓето, има значи вага, има луѓе што запишуваат. Доаѓаш, например, ти, се мериш, гледамо, пример, 90-100 кила, се има категории. Повеќе. Прва, добро, околу 100. Прва категорија зависи се, некогаш ја правиме до 70, некогаш до 75. Ако е до 70, иде на 10 кила. До 70, до 80, до 90, до 100, преку 100. Ако е до 75, исто на 10, 85, 95 и 95 плюс. Отприлика 4 категории се прави, се прави табела и се влече бројче. И од најмалото со... Прво, од најмалиот број почнуваме, за да нема местенки. Пример, ако си издекол ти број 3, јас сум издекол број 6, а некој издекол број 8, 9, значи јас сум тој што ќе бидам најблиско со тебе да се борим, ако сме иста категорија, значи, разговараме. И ги подредуваме над преварувачите, категорија до 70 или до 75, пример 8, 10, 12, 13, 15 се пријавиле, ги поредуваме. Кој ги поредуваме, ги ставаме у таблица. Таа е специјална таблица, каде што секој со секого ќе се бори, со два пораза испаѓаш. Ако првата ја изгубим, да речем, се се бориме ја и ти, на рука, јас губам, ти идеш понатаму, јас паѓам у втората категорија, каде што ќе го чекам, изгубениот од вториот меч, да речем. Е сега, ако се борим, јас со тој што ќе се борим, ние всушност сме изгубените. Ако ја победим, он веќе испаѓа, пошто му е втор пораз. Со еден ја идем понатаму. Ако пак победам, пак идем понатаму. Ти во меѓувреме, ако нонстоп победуваш, ти си финалист. Е сега, ја треба да имам еден меч или два плюс од тебе, бидејќи сум изгубил првата, сега никој не ми е крив. Сега треба да се измучим, да се изборим, за да дојдам пак до тебе. Ако успеам, нели? За полуфинале ти веќе си обезбедил финале. Јас се борим со надпреварувачот во полуфинале. Ако победам, јас пак се сретнувам со тебе во финале. Е сега. Ако се случи, тоест, ако ти пак ме победиш, мене ми е тоа втор пораз. Автоматски си прв. Е сега, доколку се случи да те победим ја тебе првиот меч, не губиш ти. Затоа што тебе финалниот меч ти е прв пораз. Значи, одиме после 2 минути, одиме уште еден меч јајте. Значи, финалната борба, еден порасти, еден ја. Е сега, кој победи, тој ќе биде шампион, другиот е второ место. И те интересно е што не се дозволува да со еден порасти ти испаднеш. И колку натпреварувач има во Македонија? На последното такмичење имаше околу 6 четворица. Значи, тоа е многу солидна бројка, верувајте, пошто у Србија едно државно првенство не успеа толку да соберат. Значи, имаше интерес. Ми беше мерак, имав желба, но, ете, не, се уште смо во стендбај ситуација, ве чекам некои дечки ми рекоа дека ќе отварат клуб, меѓутоа не можам да верувам више, искрено, пошто поминаа 10 години, да речем, од кога сум почнал да се бавим со тоа. Сум го бавил, сум се занимавал со тоа од љубов. Е, се, у спортот не е само да дојде некој да биде физички јак. Мора техники тука. Има 4 техники, значи мора да се работи, мора да се вежба на техниките, мора може да се погоди некој со иста сила. Е сега ако мене техниката ми е подобра од твојата, а ти немаш техника, ти си само јак, ќе изгубиш. А добро, како државен шампион на Македонија учествуваш и на меѓународни натпреварувања? Сум учествувал са годината. Да не се фатиме за збор, да, нели почетоците, еве карикирам, може 2006-2007 може. Во Хрватска прво отидовме, у финали изгубив ја, баш тоа што спомнав, од еден дрвар. Значи имаше една шака стварно многу чудна, тоа не разбирам, викам што е ова. И ама има луѓе, сакам да кажам, меѓутоа и оние беа почетници у спортот. Меѓутоа ние би кажал дека малку порано сме почнале со спортот да се занимаваме, не дека сме знаеле ние кузне како се тренира, сме виделе неколку вежби на YouTube и ајде вежбај се. Ете малку природно може би сме биле појаки и малку некоја техника што сме имал топло таа од озгора на противникот. И дојде до финале, значи секоја борба на мене и на пријателот Тоше од Струга, од Враништа поточно, секоја борба ни траеше по една секунда. Мој и помалку реди го, само ги спуштав. Ме вика, види ови македонци, каже, вика, одакле ова? И така, полека и дојдавме до финалистот, и веќе кога се фатив со него, осетив дека, викам, овој, тешка работа. Пошто утекот на фат, кога се местиш со противникот, знаеш више дали ќе ти дозволи да го обориш или не. Уште на почеток се знае.
И првата се пуштивме од оздола, нели, кога го има лизгање, не врзуваат у страп меч, се вика. Тоа и нема бегање. И ме зеде у старт, ви готове, осети више дека ме зема силата. Он победе ве второ место тогаш. После тоа бев во Будимпешта. Тоа некако спортски ден таму организира. Значи, тоа е една хала голема. Една просторија е за обарена рака. Отворено место. На друго место имаше бодибилинг, фитнес такмичење, на трето место нешто татами со джиу-джитсу нешто покажува, на четврто место справи за вежбање, на пето протеини, баш така е, баш тој ден, джаджмент дей го викаа тој ден. Имав и привезок од таму, се уште го чувам. И таму во осми на финале, или четврт, не можам да седам, се погоди со еден грк. Сега Македонија, Грција, знаете тоа како е, односите. Го спомна, имаше борба интересна со Гркот, меѓутоа успеав го победив. Земав пето место таму, у Будимпешта. После тоа, након 2-3 години бев не слабо, слаби резултати постигнав, бевме со србите заедно. Им помогнав на србите да отварат федерација, они беа малку подисциплинирани што се однесува до тоа. И поише навлегува во спортот и ја бев иницијатор да они покрена таму за клубови, за сега ви има федерација и многу јаки се србите. Порано ако им го оборав, да речем, цела Србија, после одредени 5-6 години, сега у моја категорија ба беше прашање да можеш да доеш до финали. Значи, каков скок, каков напредок направија србите, ние си останавме се. Не е тоа моја кривица. Еднаш таму бев државен шампион кај нив, затоа што сопругата ми е србинка, па индиректно, дека сум им ја помогнал за спортот, ми дозволија да се надпреварувам јас. Инако не држава првенство, се такмича луѓе од Србија. Не може се ти од Македонија, од тетова, да дојдеш да се такмичиш овде. Има и во атлетика, нели, вон конкуренција? Вон конкуренција, да, има. Меѓутоа, те тука мене ми дозволија и не праеше никој проблем, пошто знае сите дека сум допринал за нивиот спорт и се што сум знал, сум им кажувал. Сум ги советувал исто и за совет, за вежби, за такви работи. Сега они испаднаа, нели, по фрајери од нас, директно фрајери, и сега се функционираат. Имаат сега човек на светско првенство каде што се бореше во финале, изгуби, го знам детето. И мило ми е што напредуваат тепе србите во спортот за обарајна рука. На меѓународно ниво како е организиран овој спорт? Постои интернационална федерација? Постои светска федерација, има и балкански такмичења се организираат, европско, светско, исто како што се организираат и останативе на преварување. И во колку земји е застапен спорт, во колку членки има? Има, не можам бројот да го прецизирам, меѓутоа има многу земји каде што, па не да не ја претерам, за 5 до 10 години спортов во барање на рука многу е напреднат таму. Значи, верувајте дека многу е напреднат и многу луѓе го тренираат тој спорт. И околу 30-40 земји мислам дека се тренира овој спорт. Е сега, кога се дојде на некој светско првенство, претежно са Руси, од Казахстан са јаки и Турци са многу јаки. У тој спорт претежно и тие доминираа, би ги спомнали и Бугарите. И Бугарите се исто значи, многу јаки, имам пријателен што е судија, што е светски шампион. Значи, дечкото тренирал и он атлетика на времето, нели, во Србија, која беше судија, така се запознамо. Малечко, но и гимнастика ме тренирал и сега, кога ќе го видиш, ти вака ќе чеш, ја се бори на рука. Ама кај ќе застанеш на маса, руката отиде. Викав, што е ова, што прави овја? И ќе видиш дека не си нигде уште у спортот. Добро, Бугарите се познати дека имаат и волшебно стапче во некои случаи во индивидуални спортови. Да, се подразбира, да. Сега се уште тоа може би табу тема, меѓутоа може би и не е. Меѓутоа факт е дека нема стероиди да спомнам, ќе кажеме допингот дека и е во спортот многу многу застапен. И сакаме сите преку ноќ да постигнеме резултат. Конкретно во борење со рака, ајде да кажеме оригиналното име на спортот и во еве и во бодибилдинг и фитнес, дали има допинг контрола? Во борењето на рака имаше, колку што можев да забележам, и тие сите на сите што им направиа тест, уствари што беа прво место, се увиде дека мамат, нели, ке кажеме мамење или лажење, чит праеш, на неферски сакаш да победиш, се знае како, и им беа одземени медалите.
и фактички тие што беа втори са први. И сега во бодибилдингот, ако ретко се прави, еден тест до два се прават. Значи, ако би се правило на секој тестирање, логички, аз размислувам сега, нема да има надпреварувачи. Пошто денеска ретко некој да е природен. За да дојдеш ти до некој резултат, еве, ќе се земам сам за пример, да не биде нешто се фалам или, нели? Јас тренирам од 13 години. Сега имам, у март ќе пуним 42. Е, сега некој ќе ме види, ќе ми рече, лесно ти е тебе. Абе, оке, може би ти така гледаш, ама праша го Драган уназад што правил 30 години. Која е таа дисциплина? Он да го земем со мене, да ме гледа месец дана пред надпревар во Body Fitness, што се надпреварувам, категорија физик, нели че разговараме за тоа малку попосле. Само да ме гледа, да ме прати, да дојде со мене, пример, до работа, на работа со колегите вежбамо, после тоа јас вежбам, па идем трчам, па јадем отредени крамажа, мериш, секојдневни обрски ја завршуваш, па после работа идем у Борис Трајковски, персонален тренер сум таму, па со, да им се посветиш на нив, на тие што сакаат, нели, да се ослабат или некој да се поправи, нели, му посветуваш нему внимание, па дома ке 6-7 ќе дојдеш уморен. Па се децата не те виделе цел ден, па ајде да играмо, па, нели? Се тоа е оптоварување. Па дојди, па пак мериш дома колку треба, што треба да јадеш. Значи, месец дана, тој да дојде со мене само да ме гледа, ќе рече, Драган, не можам да те пратим. Молим те, остај ме, ќе ти рече. Ја сум убеден дека е тоа така. Значи, за ова треба ментална дисциплина да се има многу. Најлесно е да ми речеш ти се бацкаш или... Тоа го слушам почесто. Сакаш да дојам на такмичење, суф, чисовене, муабетот се бацкаш. За ако му речеш не, а не се бацкаш, се бацкаш, вика, па се гледа. Значи, он е сега дојде во ситуација да стане толку стручник да каже ја дали се бацкам или не. У смисла боцкање на стероиди правиме муабет, значи може и да и со таблети се средуваат работите. Меѓутоа, он не ме прашал мене колку време ја уназад спорта. И кај ќе му кажеш колку години имаш и како изгледаш и после, останува со уста позината. И малку, и се не можеш да им го докажеш тоа на младите. Значи, ние порано сме имали нели, дисциплина и ментално си бил фокусиран. Може би јас од 2015-та, па наваму сум се посветил малку повеќе на фитнесот. А пред тоа ви кажам, значи, повеќе малце аматерски сум се занимавал со тоа, без многу да посветам внимание, меѓутоа квалитетот што сум го радал со години бил на мене, меѓутоа било малу покриено. Покриено у смисла со масти. Е сега, ако почнам да се посветувам малу повеќе на тоа, докаш почнам полека да излегуваме на превари, да постигнувам резултати, најдобрите резултати мене ми са на 40-та година и на 41-та во ствари. Значи тоа сега во многу скоро што помина. Со борење на рака се преваруваш уште и ако не, кога беше последно? Последно беше прошлата година во Борис Трајковски организираше, значи Бодибилдинг Федерацијата и Фитнес на Македонија организираше Diamond Cup. Тоа е еден јак куп што е на ниво на европско ниво, надпревар. Е сега они додека беа на нивниот простор каде што се одвиваше нивниот настан, во спротиво од нив, бевме ние, каде што организирав јас борење на рака, од меѓународен карактер, србите ни беа, нели, како најблиски и најголема почет ми изразува заради тоа што, нели, сум издегол во пресред. Дојдоа и они, но 7-8 надпреварувачи. 7-8, да, мислам, ека беа. И нашите надпреварувачи беа негде околу, така, 64 излегова. Имаше 4 категории и добро поминавме. Јас во финали изгубив од еден кумановец, меѓутоа, беше многу желен да победи искрено. И сега малку нели вика паметниот попушта да не испадне сега испаѓа ја организирам јас победувам и малку како невкусно. Парична награда. И уште ако има парична награда да и одма да не речем муабетите почнуваат и ај викам добро нека победи. После он испадна да биде апсолутен победник. Значи победи, значи категориите меѓу себе победниците кога ќе заврши надпреварот, ги ставаме меѓу себе да се изборат со полуфинални. Ако ти се победил до 75, јас сум победил до 85, се бориме ја и ти. Ако победиш ти, се бориш со победникот од 95 и 100 и плюс 100. Победниците во финале, победникот е апсолутен, добија пехар голем. Ете како тој е таму. И
И парични награда, зависи се, нели, рековме од спонзорите кои како ни излегло во пресред, и стануваш апсолутен победник. Е, сега, решив, ама меѓутоа со корона, нели, се фати малку кризава, да наредно такмичење бидам судија. Малку да ги стимулирам младите, и јас се што правам ми е стимул за младите. Значи, не мора они да го тренираат спортот обарење на рука или фитнес, физика, ова буде билинг што се бавим ја. Значи, целта ми е да индиректно малце да ги подстикнем, морам да ги наречам младинава, пошто сега, како поминуваат години, се многу слабо активни се. Сад да не речем нездрави деца у смисла на физичко образование. Значи, цело време са пред компјутер, лаптоп, врете, тоа се сакаме да пратиме, ете, јас сум на телефон, например, ама јас ќе изнајдам време, ќе идем да извежам саат време. Значи, мене тоа више ми стекнало навика, он има сасем други навики, значи, може со работа да ги одвикнеш тие навики, да се посветиш малку на други ве овие спортски навики. И сега тоа е лайфстайл, што вика американците, начин на живот. Мене ми е тоа начин на живот и сакам да ги стимулирам барем 1% од македонската популација, од деца и млади, да сад да ме послуша, не знам дали е тој баш добар збор, да речат, еј, 40, ево, март 42, че рече 42 години е направил, видео како изгледа, а јас од 22-3 изгледам ко, ајде, кифла да не речам. Значи, малку барем подсвеста да му проработи за да се занимава со спорт. Не мора да биде он врвен спортист. Ја не сум бил врвен спортист, например. Не сум бил врвен спортист. Сум бил просечен спортист на ниво на Македонија. По-реално гледам, значи и реален сум доста за тие работи. И малку да, ете, се мотивираат децата, мене тоа ми, пошто, нели, се трудиме колку толку нешто да оставаме на светов, барем нешто позитивно да те памтат, пошто сите ќе го напуштиме кога ќе дое време, нели? Животот е еден, но се живее секој ден. Некој вика еднаш се живее. Не, еднаш само се умира. Се живее секој ден. Денеска е, кој ден е? 5 декември, 5 седенска. 5 декември 2020, еднаш е тој датум само. Никогаш веќе. 5 декември, да, снимаме, никад. А ќе гледам емисијава на премиера на 11 декември. Да, во ред. Значи, сакам да кажам, еднаш овој ден. Ако не го искористиме, сега ќе кажам, у спортска, во спорт малку да се насочиме, саа време барем во дено да одвоиме. Никогаш тој датум не се врече нас. Па полека стареме ние, со вежбање само може да се успори процесот на старење и мислам дека тоа е многу добро, јас сум еден пример. Доволно е тоа, не мора да кажуваме, да се прават реклами, ова пил, тоа пил, стана помал, неве. Посвети се, малку ќе видиш дека многу поразлично ќе биде. Да. Е, сега малку за бодибилдинг и фитнес. Значи, имавме една прилика, ни беше гостин во спортски преглед, таму малку објаснивме, фативме малку од оваа тема. Меѓутоа, сега, значи, што значи бодибилдинг и фитнес? Дали тоа значи кревање, тегови, товар? Што значи? Како изгледаат напреварите? Како изгледа едно напреварување? Бодибилдинг и фитнес, да. Категорија, физика. Е, така, значи бодибилдинг е самиот збор во превод би бил на македонски надградување на тело. Сега како надградување? Сега нели не да земеш од негде нешто да ставиш на тебе и да го направиш голямо, нели? Значи се тоа се бара дисциплина. И кондициски фактички се стекнува и кондиција со самите тренинзи што се прават. Бодибилдингот функционира од ќе кажеме од времето на Шварценегер. Значи Шварценегер нема дете што не го знае. И на многу мине е идол он. Он бил првиот што ете почнал да ги зема тие работи. Ги спомнавме преска. Дополнителните суплементи што ги викаме. И се покажало вродило со плод. Меѓутоа сега тие стероиди што се користиле тогаш и сегашниве не можеме да споредиме зашто сега многу медицината е многу напредна. Значи, ако Шварценегер би излегол на надпревар во кај што се овие најголемите, он би бил најмалячок. Истото ќе го кажеме и дали за фудбал на времето, Пеле, Марадона, биле сасвим други. Сега, значи, се од генерација на генерација, како што поминуваат годините, веќе спортистите индирено роботи стануваат.
Значи се е напредно. И затоа не можеме сега да направиме ние споредба 74-та, 5-та кога бил Шварценегер со 2020-та Кай Грин, например. Тоа е многу голема разлика има. Значи, рекол мене, не се исти тие препарати што се земаат, но да не навлегуваме сега многу во тоа. Бодибилдингот би бил еден начин на живење. Се посветил некој, сака да има, пример, големи раце, сака да има големи гради, трицепси, бицепси, раменици, сака да изгледа добро. Како што викаш Шварценегер, ако сакаш вика да вежбаш за женски, вика вежбе за женските да те сака. Ако сакаш за други цели, вежбе за други цели. Ама биди активен. Се бодибилдингот захтева малу повише храна и многу трошок е бодибилдингот, искрено. Значи, финансиски средства треба многу. Кој може да ги подмири, ако се има спонзори, може да се посвети. Значи, не можеме сега да не се лажеме да се посветиш ти многу да извежеш, а да дојеш дома да јадеш ајвар и леп. Со сирење од изгора. Нели? Малце не иде тоа. Е, затоа, толку трошење, малце внесуваш, у ствари не внесуваш скоро ништо, ми можел да кажам. Некој хидрат што внесуваш од левот и тоа ти е. И ќе се стагнираш. А ако го претеруваш, самото тело ќе ти каже дека ти се претерал, ќе почнеш да се уназадуваш, ќе почне повреде. Ако немаш суплементи, да речем основни, магнезиум, цинк, С, протеин, тоа е основно што мора да се зема, да речем. Пак тоа колку толку кошта финансиски, нели? Ако си најдеш спонзор, може да се поседиш, меѓутоа пак треба и стручност. Не е само сам, ја идем у теретана, вежбам груди, се напумбав, сега модернова сликај се на Инстаграм или на Фейсбук, чест дей, пиши на такво и си извежбал. А јадеш бурек после тоа. Или јадеш пица. А што е со овие бидери што вежбаат само раце, рамења, гради, грб, а не вежбаат нозе? Па и сјадаат... Па се, тие да ги, не знам дали би ги нарекле билдери или дилбери, може да ги наречеме тие. Па да се надоважам на ова, за социјалните мрежи, Facebook билдери, Instagram билдери и слично. Значи, секој дел од телото мора да го вежбаме во просек еднаш неделно. Значи, не можеме да ги скокнуваме нозете, зашто да ги скокнуваме, се знаеме дека е голема мускулна партија и дека е тешко да се вежба нозе, затоа не им се вежба на билдерите. Претежно, индиректно, нели, ќе направиме разлика билдер со дилбер, дилбериве, што ги спомнати, што не им се вежба нога, иде у теретана да се напумпа и да облече маицата три броја помала од неговата и да скочи у град и као демек. Ама, што се тоа? Ништо. Нели, малку е... Али добро, ако е тоа е негов начин на размислување, ми не му се мешамо, не? Да, апсолутно. Он, ако така се вежа, супер терај. Да. Ако се сака он да се посвети за да излезе на надпреваре, тогаш нека дојде да види како е. И сега некој ќе рече, ја вежбам за мене. Добро, цел свет вежба за него, ако така гледамо. Значи, луѓе во странство многу вежбаат за нив. Се посветува, а некој не се посветува да има надпреварувачки карактер. Се сака за себе да се изгледа витко, да биде добар, да има енергија у него, да му заврши работниот ден, да иде да извежба, да истрча, преку потан или многу отрови ваѓаме од нас, што тоа секој треба да го прави. Самото тело и преку јадење ние приеме отрови. Како ќе ги ваѓаме? Ги ваѓаме преку активност. Неактивност у смисла шак да играш, дока немаме активност. Индиректно имаме активност таму. Само психичка. Така. И сака да многу посетување. За бодибилдингот ќе го спомнем, меѓутоа и ќе речемо се за категорија кај што сум се посветил ја. Значи, мојата категорија спаѓа под бодибилдинг, меѓутоа категорија е физик. Физик е кажавме нели прошлиот пат кога бевме, гостен, рекоме че малку поише ќе разговарамо за ова, за бодибилдингот и за фитнесот. Се излегува, значи, нашиот надпреварувачки карактер е во шортс. Каде што се оценува торзото на атлетата индиректно. Значи, по мене е атлетско тело да се има. Значи, тука не треба да бидеш многу слаб, а не треба да бидеш па и премногу голем. Ако си премногу голем, тогаш влегуваш во друга категорија. Тогаш таму си во физик маскулар. Значи, физикот, меѓутоа помускулест. Е, тука сме двете категории. Јас спаѓам у оваа кај што понемам индиректно мускули. Каде што е поскладно тука, каде што се бара да бидеш. Значи, се бара симетрични раменици, раце, не можеш са рамото ти биде олкаво, големо, например, а рачето да го немаш. И одма нешто не е уредно. И не можеш да доминираш, да дојдеш, да речем, до у први шест. Одма ќе те става седми, осми. На надпревар секој доаѓа тамо со рамо, со стомак, со грб, нели? Со стомачни, со напумпан со вени. Е, сега, работата е тука.
окото на судијата како гледа на надпреварувачот, како му е наместена мускулатурата, како позира, дали се буни додека позира. Значи, таму нема грешење. Кажува фронтална поза, одма излегаш, застануваш во фронтална поза. Четврт на десно, се вртиш четврт на десно, правиш поза, се смееш, гледаш некој суди, стегаш, нели, стегаш и се смееш индиректно да би изгледало окото на судијата. Значи, ти него треба да го освоиш индиректно. Иначе, ако не го освоиш, ќе те стаја 5 и 6 да видиш. Нели? Логички. И... А зошто се сите и сончани? Не сме и сончани. Тоа е специјална боја. Има две врсте на бои, барем ја тие што ги користим, ќе кажам за моите. Едната е овернајт, преку ноќ. Прво, се тушираш. Имаш на раквица што греба и имаш крема, т.е. како туш, како гел е тоа, каде што е греба. Значи, треба некој добро да те истрие, за да се падне клетките, мртвите клетки да падне, за да биде многу чиста кожата. Значи, прво тоа, умеѓу време или се средаш, мора депилација, тука мораш да бидеш среден, не можеш со влакна да бидеш. И после се нанесува бојата. Бојата која ќе се нанесе, првиот слој на бојата, ќе застанеш да стине 15 минута, да речем, у таа позиција, да се исуши. И тоа што ќе го впие телото, за почеток, е тоа. Облакаш мајца, легнеш, преспиваш, сабајлето стануваш, ќе те видат дали ти фали негде од светлото, боја негде, ако ти фали, ќе ти достаја, ако не, ќе чекаш за надпревар. Се, ако идеш на надпревар, се става пола сад или сад време пред да изскочиш на сцена, пена, таа малце е потемна него бојава што си га стајал. И се се мачкаш и делуваш ти како масичкава си темен и испаѓа дека си бил на одмор, карикирам, месец дана си за сунчо. Е сега, бојата мора да е таква, да бидеш темен, за да кога ќе искочиш на бина, светлото под кое што ти паѓа индиректно телото, судијата са најблиску се тие што го што гледа како изгледаш малце и визијата е подруга. А пред да искочиме 5 минути на надпревар, значи позади сцената е пумпање склекој, раменици се вежбаат, бицепси се пумпаат, на времето ни шваца нега со пешкир. Не знаем али тие гумичиња за што се растегли да се вежба, се снаоѓа или не за тоа време. Значи позади сцена е лудило индиректно што се вика. Се пумпа склекој, трицепс, бицепс, раменици се вежба. И у моментот кога ќе не повикаат на сцена, ти више малку си се запотил. Е сега, на 5 минути пред да се искочи на надпревар, овој пат сега на светско првенство, добро тоа после ќе кажеме, има еден спреј, каде што за васкуларност. Значи се прскаш со спрејчето и со тек на време почнуваш да индиректно да гориш, ти поцрвенува телото. Значи делува како да си направил 4-5 серии награди да си извежбал. Зависи кај ќе го испрскаш. И тоа малку дава некоја вена плюс да ти излезе. И друго е, рекоме, светлото, тој што гледа, пошто тој судијата е тој што најдобро ги гледа, а линијата каде што е поставена, светлото удира директно на нас, на преварувачите. И сега, ќе се надоваржем и за тоа, пошто нели имав некој коментар на Facebook, нели на социјалните мрежи, као сум бил ја таму, мене сум бил спремен. Значи, јас сега излезе в најдобра форма на светсково, ќе се навратиме на тоа. Гледката што гледа судијата, што го гледа надпреварувачот, најдобро судијата гледа. Па, значи, светлото е наместено за судијата гледа. А камера која снима, од позади не е исто. Делува дека немаш формати. Делува дека... Да. Меѓутоа, ако гледаш како судија, онда многу е друго. И затоа имаше некои слики што ги постирав. Имаше таму од лице место те сликува еден ист лаб, мислам дека е. Има и таму слики од светсково. Значи многу е подруга гледката. Значи сликите што ги имав објавено од светското првенство, значи стварно најдобра форма извадив. Не дека не сум бил ја, ако бев ја осми, ај ќе се навратиме после, прво ќе кажам за балканското. Значи се носиш со светските, да речем, надпреварувачи. Значи, таму никој не дошол што продава пуканке на пазар, например. Дошол, кај што освил негде битен медал, освил прво место. Да, тука нема дрвар. Може да е дрвар, меѓутоа сака посветување, пак сакам да кажем, освен што е дрвар, нели, мора да се посвети, он само може да биде локален обарач.
Ако сакаш ти, ако имаш предиспозиција, нели, што викаш дрва ријака под лактица, ќе вежбаш, ќе се посветиш техника. Ама некој не размислува така дрвари. Аве, Аксон, не ми треба мене техника. Па не ти треба за некој што си го оборил мало. Си оборил три деца и мислиш кој знае, одма си јак, нели? Ама кажеш дошла на професионална маса, кажеш се намести некој, па што ме фаќа вака, зашто ме фаќа, па зашто та фаќа, одма ти е чудно. И затоа мора посветување без разлика, сакам да кажам, за било кој спорт. Моите почетоци у фитнесом или ова физик 2015, мислам дека искочив првпат на натпревар. Тогаш искочив со 76 кила. И бев прилично слабичок. И прво такмичење освои второ место. Мислам 5 души бев му категорија. Прво место беше Бојан Илиевски. И добри пријатели сме до ден денеска, од тогаш не никога се запознаваме. Мора да има и ривалство меѓу нас надпреварувачите. Не е сега, ајде јас сум се ветеран, например, ќе се земам ја за пример. Ако сум ја еден ветеран само, и ако тој што сака да излезе знае дека нема да победи, вика ја не излагам, зашто Драган ќе излезе. Е, се додека тоа, постои ке нас во Македонија, не може да напредува спорт. Па мора да искочиш и да има ривалство. Ете, мене Бојан ме победил, еднаш ме победил два пут, па еден друг ме победил, Томица Милушевски се во Холандија, еднаш два пут ме победил, па што треба сега да не спортувам, да не излагам на надпревари? Ако си сам на надпревар, сигурно ќе победиш. Апсолутно. Така, меѓутоа, зошто да биде така? Зошто некој да не излезе? И прв и последен си истовремено тогаш. Да, ако си... Има, да, нели, парата има две страни. Е, сега малку за овие меѓународни надпреварувања, ја спомна Балканијадата, го спомна светското првенство, мислам. Да. Беше, што се случуваше на Балканијадата, што на светското? Е, сега, на Балканското првенство, тоа беше, сега пред... Сега да видим датум, мислам забрал да ти кажем више. Не знам ни дали имаме датум добро. Мислам дека нега пред два месеца беше Балканско, да? Во Турну Северин, во Романија. Сега, нели со коронава, како што ја знаеме сите ситуацијата. И сега ја се спремав, можам да кажам дека работното место каде што ми е, имам простор да ја извежбам. Е, тогаш дадов највише запнав, да речем, дадов газ, нели, за да можам да се спремам. И таму изведев исто добра форма. Таму имаше румуни надпреварувачи, ние од Македонија. Немаше многу забележителни, да речем, тоест многу бројни поради криза, меѓутоа, тој што сака се такмичеше за спремал, не го спречува на корона, него да не се спрема за надпревар. Може да има проблем само за сопатувањето за до Романија. Така, ние немавме, само нас не бара, не знам, тој временски период, не знам дали ни бара ПСР тесто, не можам да се седам, мислам дека не. Се у Јагодина која бевме ни бара Србиве за Јамамото имаше таму надпревар. Значи беше, ќе зборимо за Балканско овод. Влечев таму бројче, се спремавмо и четворица, мислам, нека бевме категорија. Сега некој ќе рече, е па тројца све биле, абе, некојаш ти и четворица можеш и четврти да бидеш. Нели? Да. Е. Значи спремността мене ми беше солидно добра, имам добра форма таму. Имав прилика да запознавам тој што беше трето место, еден румун. Он беше 77 годиште, значи јас се напреварувам во мастер физик. Мастер се е фактички се што е преку 40 години. Значи луѓето у странство на Балканов, па за светов да не правиме муабет, вежба. Значи има надпреварувачки дух во нив. Значи спортува, има волја и вежба. Од 93-та ми рече дека е со фитнес. Може да замислите сега. Значи од 93-та човекот вежба. Па он е будала. Што вежба? Значи таму не дошол некој како што реков што продава пуканке на пазар. Значи тој вежба човече 20-25 години вежба бе. Дошол да види до кај. Сакам да кажам, значи ја тој период сум го прошол. У вежбање, сега сме излегле на Мегдан, судијата одлучиле да он биде трет, еден втор, друг румун беше второ место и мене прогласија тогаш за прво. Чувството е убаво. Македонската химна се пушти таму. Малку ни солзи, морам да признам, затоа што ете, татко ми не дочека да се израдува, да речем, со мене во тие моменти. Тоа беше за него. Таа победа беше за него. После тоа имавме во Јагодина надпревар,
каде што нели со мојата спремност, додека бев добро у добра форма, викам ајде да идем у Јагодина да има што е, што ќе направим со председател на федерација што не е Бобан Ѓоровски. И гледаме таму категорија, баравме мастер физик, нема. Викам те, викам па за старци ве нас, сега се шалим нели директно. Викам за пензионери ве нема, такмичење ве нема, само млади. Па добро, викам ја и онака делом може млад, па нема да ме примете дека сум старец. И се запознам таму со еден, викам ме зошто нема за старци, викам па зошто за старци. Викам па ја викам имам 41. Ко би рекао, вика. И вика дај Боже, вика ја да доживим, вика да се надпреварувам, вика како тебе, вика на 40 нива. Истиот дечко е неколку пати шампион на Србија и четврто место на Европејан. Значи, тоа е мамото надпреварот Јагодина Опен што им е, а е од бивши ју земје. Значи, буквално ние бевме 7-8 душе, од сите земји имаше учесници. И тука им зема второ место, победи, значи, тој дечкото Ненад Володар. Значи, стварно почитувам, он има 34-5 години. Секоја чест, победи се, честитам и тогаш баш заправихме мојот, вика и камо ја да вежбам до 47, вика ќе биде добро. Викам добро се, испадна, викам ви се измешав на вас млади, викам ви зедов, викам медал, викам ќе извините се. Дошло македонецот, старецот, директно пензионерот да ви земе медал. Небетно, нели, малку, нели, тоа како крос... На шала го кажавме. После тоа следеше сега, значи, светското првенство. За тука, значи, исто формата ја дотемпирав да бидем како што треба. Таму бевме 12 надпреварувачи во мојата категорија и највише имаш во мојата категорија, баш се погоди. И се ради кризава, се беше затворено. Тоа у Санта Сузана од Барселона едно саат време со автомобил е патот. Не пречекаа таму, не однесоа. Само два хотела работеа, само за нас, спортистите, да се надпреваруваме првите денови таму, пошто тоа 4 дена траеше. Се надпреваруваш, дојдеш во хотел, јадеш, пиеш, спиеш, идеш пак на надпревар, се враќаш, завршува надпреварувањето, се става клуч на хотел, не работи и секој по својот пат. За време на пред додека се спремавме или од ноќ да ставав тоа боја, се што требаше ви кажав преска. Поддршка ми даде председател, пошто не беше судија во тие моменти. Не сакаше да биде судија за мојата категорија. И сега таму има и правила, тоест нема правила, него нели ако сум ја, ќе се земе, нели ние за пример, ако сум ја од Македонија, ти мене можеш да ми ставаш пример највише поени. Ама, од 9 или 11 суди, најголемата и најмалата се бриша. Слично како во ски скокови или во уметничко. Значи не можеш сега ти на твојот да му даеш највише, нели? Логички па ќе даеме сите на тие што се нивни. Да. И па не можеш да излечеш. И затоа треба да се оценува малку по регуларно, по ферски. А председателот баш и за Јамамото кога бевме, баш го прашав, викам кое место ми даде, вика второ ти дадов и второ излегов. А вамо немав чест да биде он меѓу судијата главни. И се што се случи таму, баш, нели, со пумпање, со ова, со тоа, значи, мириса на боја, тоа не се објаснува тоа чувство, да сакам да ви кажем. Значи, сите се пумпаат, вежбаат, и додека не поредија да излеземе на бине, излегоме сите 12. Ја излегов прв, пошто бев последен со број. Пошто кога одивме, кога требаше да стигнеме, дента ние не стигнавме, го пропуштивме авионот. И... Ама среќа, некако се снајдов му искрено. Преспав му во Софија на кај еден пријател на председателот и утре еден сабајлето преку Истанбул, Барселона. Стигнавме, ме регистрираа таму. Зедовме, нели, бројче. И успеавме, значи, да стигнемо. Тоа беше доброто, пошто се толку многу посвети, нели, година дена да се одложи европското, на европско не пуштеа, не отиднавме. Ама ете среќа не пуштеа на светско, со тестојот имнахме таму. И излегувањемо на бинава, нели излегуваме сите 12. И одма се поредуваме, се позира. Сад да ви кажем како изгледа тоа прилика. Че имам и видео, че ви доставим чисто да видите како се одвија работите.
се поредуваат сите, чим застанеш на линија, одма мора да застанеш у поза, у фронтална. И сите застануваат. И судиите одма, од самиот момент, го гледа едниот, става поен, го гледа вториот, или прво визуелно, прво ги гледа сите, па одлучува кому колку поена да даде, кој да биде прв, кој втор, кој трет, кој 12-ти. Што помалку поени освоиш, тука е во ова надпреварување, што помалку поени освоиш, на подобро место си. Му дојде како казнени поени, значи тоа. Што помалку поени да имаш, значи помалку казнени што поени. Што помалку поени да имаш, за да бидеш по во врвот. Е, сега, кога се намести в мене, викаше Боби од страна, баш го слушав, стегај стомак, стегај стомак, држи поза, држи, држи. Целта ни беше да, пошто нели од страна која гледаш, најубо ги гледаш на преворочите како изгледат, која заврши тоа, Боби ми придна, ми рече, не се разочарувај. Вика, најдобра форма имаше сега. Ама мене ми беше сакав да видиш и ти, ама видов и ја, дека можеш да се носиш со надпреварувачите. Нема врска место осмо што се освоил. Ја бев осмо место на светско. Сега може некој ќе рече и не е кој зна каков резултат. Добро не е, меѓутоа ела ти освоил осмо место у било што, па, нели, тоа ми е моветот. Ако не сакаш да ми посакаш успех, тогаш не мора ни да ми го кудиш ти мене резултатот, па го пречути. За коментари најлесно е сега да искоментирамо за некој. И вика, добро, значи можеш да се носиш со нив, има некои нијанси што мора да поработаш на себе, ќе ти помогнам. И логички, значи совршено тело нема. Секогаш нешто ќе се најде, нели, вика, ако нема што да работиш, вика, нели, у текот на денот или у животот, почни да работиш на себе, тука секако дека нешто ќе имаш што да поработиш, да најдеш некој дел. Малце некои нијанси ќе мора да ги средим. Сега сум оф сезона, сега почнам да вежбам на маса, идем сега полека. И доброто е тоа што имам воља. Делев осмо место со човек што имавме 40 бода јас и тој. На Европското првенство, месец дена пред тоа што се одржа, он беше второ место. А со мене дели ваму осмо. Тој што беше прв на Европско, беше само еден поен пред нас. Тој беше седми, имаше 39 поена, ние имавме 40. Значи, овој пат судиите одлучија да ги земат малку тие што беа поголеми. Со мал поголема мускулна маса, да речем. Но не значи тоа дека на наредно такмичење, дека пак они ќе излечат поголемите. Наредно такмичење тоа се зависи од судиите. Наредно такмичење може да ги земат поситните, поиздефинираните. Може они да бидат у први шест. Значи, не бев повикан јас, излегуваме еднаш, после се дргаме на страна, после второто излегување ги викаат више тие што ќе биде финални шест. И ја не бев повикан у тие. Добро, са малко ми беше криво, предпоставувам дека и на останатите мило, пошто се ја таму сум дошол да се надпреварувам, а не само да земам учество. Некој ќе рече, битно е да се учествува, абе сега, битно е да се учествува. Ако е така, онда иди на секој такмичење и само учествувај. Јас значи идам таму се надпреварувам. Џабе сум потрошил толку труд, толку пот сум исфрлил од мене и мачење за да ја идам да се надпреварувам. Тоа секој надпреварувач го направил таму. Логички размислувам, мене секој надпреварувач го поминува тој период каде што е тешко спремањето. Е па затоа само 12, 13, 15, 20 ќе искочи од цел на бина, не излага 3000. Ако искоча 3000, кој беше лесно, такмичењето ќе траеше една година. Нели? Логички размислуваме. Затоа... Да, разговараме повеќе од еден час. Имам уште многу прашања, меѓутоа... Еве, додека те слушав, одлучив уште три прашања и ќе завршуваме емисијата. Значи, прво, колку атлетиката ти помогна? Значи, и во борењето со рака, и во фитнесот, и општо, колку атлетиката е основа за некој друг спорт? Атлетиката, по мене, моје мислење е основа, можам да кажам за било кој спорт, што некој би се нафатил да го тренира понатаму. Джабе не е атлетиката кралица на спортовите, да не тоа го знаеме. Било кој спорт да направиш, значи нема спорт каде што човекот не треба да трча. Дали треба да вади масти, дали треба кондициски да се спрема, дали... Таа ми дала мене една основна база во спортот и ми помогна многу во фитнесот, во бодибилдинг и во физик категорија, каде што се бара тоа што нели конституцијата е таква како што е, што ја имаме и затоа малку ми помогнало, малку повеќе,
би кажал дека ми помогнало доста. И благодарен сум на тоа. Значи, претежно се ние гледаме, ако нема материјална корист, од нешто не го спортувам. Ама јас сум го тренирал со љубов. Ме навлече мојот покоен татко да тренирам спорт. И сега логиката ми кажува дека, пошто добро се чувствувам, нели, правам штрани за секој дневни, сакам и малку и децата да се мотивира да вежба, за да ја осета таа убавината. И поубав сон, енергија во него. Многу е подруго во споредба со некој што лежи по 20 сата, не можеш од кревет да го разбудиш. Значи, во фитнесот, во бодибилдингот, атлетиката многу ме помогна. А во обарањето на рака, нема многу доперни точки, искрено, атлетиката со ова, затоа што се бараат сасвим некои многу подруги вежби, нели, каде што треба физичка сила да употреба со справи, да виткаш глоб, подлактница. Тука не, тука само стрикно посветување со вежбање таму треба. Само да те надополнам. Атлетиката е единствениот спорт каде што има место и за ниските, и за високите, и за слабите, и за дебелите. За сите, баш има така. Буквално за сите. И за мажите, и за жените. И за понежниот пол, да. Да, така. Значи, спрема конституцијата се има 50-тина дисциплини во атлетиката и така се одлучува за дисциплина. Така, исто и во бодибилдингот има. Фитнес, бикини, сите категории таму. Ако имаш малку повеќе килограми, има фрлење ѓуле, има фрлење кадиво. Апсолутно, диск, копије. Ако си слаб, висок, се има таму средни патеки, долги патеки. Така, апсолутно, апсолутно. Самото тело ти кажа која дисциплина ќе ја тераш. Или самијата дисциплина ти кажа со која дисциплина да ја тераш. Сега рековме три прашања, еве сега сме на предпоследното прашање. Колку спортот е наука? Па е многу наука спортот. Значи, секој дневно, секој спортист учи. Значи, нема тука граници, е, ова е крајот и готово, јас сум го достигнал врвот. Еве Шварценегер го достигнал врвот. Нели? Го достигнал. Меѓутоа што се случува сег за 20-30 години. Значи, се иде напред и наука и... Че земемо една основа работа, еве, ќе го спомнам телевизор. Телевизор порано, знаеме телевизорите. Си најди стани смени канал, од 1 до 8 имаше, идеш, мењаваш. И на кој канал ќе ти рече татко ти, добро, е добро, тука, седни се назад, сакам да кажам. А сега што? Сега од кревет, сакаш јадеш чип, сакаш јадеш пуканке, мењаш, даваш глас. Значи, од телевизор почни па да не правиме мове за нешто друго. И у спортот е истото. Се нешто се прават истражувања, се прават експерименти врз спортисти, кој е како делува што. И затоа многу е напредна спортот и само не знаеме до каде ќе тера. Како што се поверуваат границите, рекордите, светски рекорди во атлетиката, така абсолютно. И во науката, и во спортот, и во се. И за крај, последно прашање, дали имаш некоја неостварена желба на спортски план? Нешто што си сакал да го постигнеш, а не си го постигнал во кариерата? Па искрено, сум немал некој посебно така желби да кажеш, како нешто фанатично да би сакал да го направам. Меракот ми беше една стотка да истрчам на некој наш надпревар на атлетска трка, а во скоро време ќе истрчам таа. Ми било мерак да истрчам една стотка на државно првенство. Ван конкуренција, што рече. Па и во конкуренција да бидеш, мислам дека имаш загарантирано топ 3. Ќе се повредим. Па, добро, сега, ајде, тоа му ајде, ќе речеме. Сака посветување, многу сака и тука разгибување. Да. Виша сила, тоа меѓутоа од тоа што ги следам, од тоа што ги следам резултатите, место да одат кај нас, тоа што рековме како што се померуваат границите во светски рамки, кај нас имаме обратен ефект. Ние сме уникатни и идеме наназад. Да, значи имаме послаби резултати од времето јас кога сум тренирал, а не од времето кога ти си тренирал атлетика. Така што веројатно има некој проблем, не знам што е, се има Атлетска федерација, си има надлежни так, и они треба. Се надевам дека ќе средат проблем. Да, јас само страна ги следам резултатите и чисто споредувам со моето време. Споредувам так, колку ја отинато напред, а за 15 години ја отинато само назад. Да, так. За жал така е. Сакал само да, или пошто завршуваме со емисијава, сакам да кажам дека нема да застанам јас овде, со овој резултат, со 8 место на светско првенство. Сум задоволен, меѓутоа индиректно и не сум. Треба да ја остварам желбата на мојот покоен татко, а заедно и јас, да без медал нема да престанам да се надпреварувам додека не освоим медал на европско или светско. Тоа ми е само мотивот плюс. А од друга страна сакам и малце, ете јавно секој колку ќе гледа нели во емисијава, помладава популација, многу сакам да
да се занимава со спорт, да бидат активни физички, што се вика и нека иде на спортски, нека изигра саат време баскет, тоа ќе му биде многу нечар. Тоа сигурно подобро него да седи дома да јаде чипси да гледа телевизија по 20 саата на телевизија да буде. Проблем е што на спортски нема каде да игра баскет. Па ете и спортски тоа за жал ете го затворија и не знам, мора да треба се снаги. Сегде у свет има спортски рекреативни центри, значи многу се уложува за индиректно со тоа го продолжуваме животот, а со ова го намалуваме. Меѓутоа не можам јас да влијам на секого поединечно. Кој сака да ми се обрати, имам моја визит картица, имам Facebook профил, кој сака може ми се контактира, договарамо термин, почна да вежба и да почне да внимава на себе. Драган, ти благодарам за гостувањето во Time Out. Ние секако ќе продолжиме да ги следиме твоите настапи. Ќе бидете известени секогаш кога ќе имам некое меѓународно надпреварување, бидете сигурни. Да, имам одлична соработка, затоа нема да имам никаков проблем. Уште еднаш ти благодарам што гостуваше во Time Out. Благодарам и на вас. Тоа беше Time Out, посветен на Драган Стојчевски, еден универзален спортист, атлетичар, борач на рака, фитнес. Мислам дека научивме многу, го поврзавме спортот со науката. И како науката може да влијае во спортот, како вложувањето во себе, тренингот, исто може да донесе резултати. Ќе имаме и други прилики, веќе некаде 70 минути разговаравме, ќе имаме и нови прилики, ќе имаме и нови емисии со Драган Стојчевски. Вие останете така и се гледаме повторно следниот петок. Довидување.